1 мај не е само ден на трудот, тоа е ден на интернационалната борба на работниците за поправичен свет. Меѓутоа, кога зборуваме за работници, многу важно е да кажеме дека тоа не се само луѓе во сини мантили во индустријата, работник е секој оној кој што го продава својот труд за плата. Ги повикуваме сите работници да не се комфортираат во дадената ситуација, туку напротив да се активираат. Во услови кога платите на работниците доцнати повеќе од неколку месеци, кога работниците работат прековремено без соодветен надоместок, кога не е испочитувано правото на породилно отсуство и ред други работи, немаме ниту едно, немаме оправдување да останеме сервилни и неактивни. Ги повикуваме сите работници да се организираат во автономни синдикати, здруженија, неформални групи, сѐ со цел да во соработка со Левица, која што е единствената работничка партија во Македонија, се изборат за унапредување и зачувување на нивните права. Оваа година Левица официјално организира првомајски протест во Кавадарци. Локацијата е изберена поради нашиот член од Кавадарци, кој што е избркан од работа поради синдикален активизам. Меѓутоа, во исто време ќе се одржи првомајски протести во Скопје, организиран од неколку автономни синдикати. Ги повикуваме сите работници да ја остават скарата на страна и да отидат на протест да ги побараат своите права.